Весели математики можеа да се чујат денеска на седницата на Советот на Обштината Битола при расправата за донесувањето на новиот правилник и тарифникот за превозот на патници, во кој ценовно се изедначува превозот на учениците со превозот на патниците. Предлагачите од власта велат дека со новиот ценовник учениците ќе се возат поевтино, а училиштата ќе заштедат околу 8 милиони денари. Нашите пресметки се дека негде околу 22 до 23 милиони денари годишно троши Обштина Битола и државата за превозот на учениците. Оно што ние го предлагаме сега е негде ќе ја сведиме годишно на 14 милиони денари таквите донации, односно ќе остануваат околу 8 милиони денари на годишно ниво за разните потреби на училиштата. Од опозицијата велат дека сега граѓаните од сите населени места околу Битола ќе добијат поскап јавен превоз, кој е катастрофално лош. Општина Битола планира на чело со Претровска да спроведе модел, нов модел на јавен превоз, кој ќе е катастрофално лош и ќе биде многу полош од претходниот модел. Од една страна се намалуваат цените за превозот на ученици, меѓутоа сето тоа ќе го компензираат граѓаните преку повисоките билети. Со тоа што имаме повисоки билети, дополнително се остава простор за да работат на терен дивите превозници, а од друга страна се намали прометот кој го остваруваат редовните превозници. Сето ова ќе доведе само до поголем сообраќаен хаос и до поголемо загадување кое што е ни реалност и во летните месеци. Предлагачите за повисоките цени на патничките билети велат дека ќе се намалат со месечна предплата, модел кој за сега никој не знае дали ќе биде прифатен и како ќе функционира. Во мандатот на градоначалничката Петровска, ученичкиот превоз доживеа целосен колапс, а лани учениците во неколку средни училишта едно полугодие сами си го плаќаа превозот. За да ги ублажат се вкупните тензии во кои протестираа и превозниците, беше понуден модел на рефундирање на потрошените средства од родителите, откако предходно со пропотопните автобуси што и ги испрати Шилегов доживеа тотално фијаско.